На 20 забелишки, но и предлози за подобрување на новиот закон за јавни набавки му испорачаа четирите стопански комори и епицентарот на министерот за финансии Драган Тевдовски. Бизнис секторот смета дека во делот на електронските аукции добро е што постапката не е задолжителна. Од нивна страна се предлага со јасни одредби да се дефинираат кои услуги да не бидат дел од овој систем. Забележува дека е потребно електронскиот каталог да се специфицира и точно да се објасни. Тука поморите го нудат и својата помош во процесот на дефинирање на овој документ, најмногу заради тоа што сметаме дека електронскиот каталог во всушност ќе превземе најголем дел од набавките во следниот период. Изминатите години многу често се случувало да се набавуваат некои производи на големо, например пенкала, USB-ња со многу повисоки цени од колку и што може да ги купите во продавница, во најобична продавница. Сега идејата е сите такви производи кои што фреквентно ќе се купуваат да бидат на тој електронски каталог, секој да може да ги види нивните цени и практично институциите брзо да можат на еден транспарентен начин тие да ги купуваат. Стопанските комори забележуваат дека новиот закон нуди поголема транспарентност со објавувањето на договорите, но бара да се формира тело кое ќе ја следи нивната реализација и исплатата од страна на институциите. Планот за јавни набавки да не се менува од денес за утре, туку да биде регулирано неговото менување. Во делот на изборот на неповолната понуда, кој е двигателот на новиот закон, предлагаат изборот да биде секторски и да се направат прирачници. На многу од овие средби што ги имавме беше кажано дека, пример, намалувањето на услуги во делот на здравството не е исто како што спроведувањето на делот во делот на градежништвото или во делот на услугите или во делот на некој друг сектор. И од тие причини сметаме дека е многу битно да спецификите на овие сектори бидат одредени во посебни подзаконски акти. Министерот Тевдовски на денешната дебата со бизнис секторот од источниот регион потенцираше дека му е важно да ги слушне сугестиите и предлозите. Како Министерство за финансии не брзат со донесувањето на овој закон со цел да имаат квалитетен. Очекува веќе во октомври да има и нов европски закон за јавни набавки, а во земјава и пристигнат експерт од Европската унија кој работи на допрецизирање на законот. Денешнава инфосесија во Штип е последна, а проектот е поддржан од УСЕИД. Интересно за сите питањата и конкурентноста на предпријатијата.